скратени додатоците на плата на службениците, а зголемени на обвинителите. УПС со нови обвинувања за првиот финансиер Бесими. Председателката на гранскиот синдикат Изабела Илиева објаснува дека додатоците на плата и на двете категории вработени досега биле исти, но за јануарската плата на службениците им се скратиле за 5%, додека на обвинителите им се зголемени за 5%. За сето тоа не добиле никакво објаснување од финансии. Предходно, значи, взимавме 15% додатоци на плата за администрација, а 20% за обвинителите. Со оваа плата, значи јануарската, видовме дека при нас се намалени додатоците за 5%, што значи земавме 10%, а кај обвинителите е покачено за 5%. Ова е еден удар во меѓучовечките односи воопшто, бидејќи за нив е оправдувањето тоа дека не им е донесен законот за плати. Став околу случувањата побаравме од Министерството за финансии, но до имитување на прилогот одговор не добивме. Предходно, кратко без плата остана председателот Пендаровски и неговиот кабинет, бидејќи со нивниот колективен договор предвидоа примањето на државните службеници таму да пораснат за 5%. Финансии тогаш оцени дека тоа е надвор од предвиденото со буџетот, но договор е постигнат. Од кабинетот на Пендаровски информираа дека платите ќе бидат исплатени согласно договореното. Бесими крајот на минатата година потпиша и за 30% и повисоки плати на вработените во неговото министерство, со образложение дека има голем одлив на кадар, но по реакциите во јавноста тој се пишмани. Во моментов се подготвува нов закон за плати кој треба да стави ред со примањата во јавниот сектор.